Добар ден од Палм Спрингс. На овој меѓународен реномиран филмски фестивал во Калифорнија, како што велат филмаџиите во жаргон, започнува животот на трето полувреме на Дарко Митревски по киносалите ширум Северна Америка. На 24-тото издание на фестивалот закажани се 400 проекции на 200 филмови од преку 60 држави во светот. Повеќето од нив се наоѓаат на пошироката листа на кандидати за Оскар за филм од неанглиско говорно подрачје. Интригантна љубовна приказна во холивудски манир е толку женски за забранетата љубов на фудбалерот македонец и еврејка, колку и машки. Па кога го гледате, навивате како од трибина за фудбалерите на Македонија, коментира филмски критичар од магазинот Variety за македонскиот кандидат за Оскар, кој доживува промоција со неколку проекции во различни делови на оваа меѓународна смотра во Палм Спрингс. Претходни добитници на Оскари, кои токму од овој фестивал во Палм Спрингс го започнале походот за освојување на аудиториумот по светот, се Говорот на кралот, Црниот лебед, 127 часа, Железната леди. Фестивалот важи за атрактивна локација за промоција и продажба на нови филмски остварувања и нивна понатамошна дистрибуција спроти одржувањето на годинешното доделување на Оскарите во февруари. Само колку за илустрација, гала настанот од првата вечер од отварањето на фестивалот лани го проследиле 1400 новинари. Тука се одржуваат и семинари, филмски работилници на кои се остваруваат контакти за идни проекти. Благодарение на репутацијата која што се гради со години за настан од висок квалитет, на црвениот килим на ваква филмска смотра забележливи се многу холивудски ѕвезди. А посетителите имаат прилика да доживеат нешто повеќе од она што се случува на големото платно. Јане Бојаџиевски, Глас на Америка на македонски, Палм Спрингс, Калифорнија. Утре во Ньюсфлеш: Деца на ноќта, добротворна организација што спасува илјадници тинејџери од канчите на проституцијата, овде во Соединетите Американски Држави. Бидете цела наредна година со нас. За бесплатен календар на Гласот на Америка, испратете ни го вашето име, презиме и целосна поштенска адреса на macedonian@voanews.com.